На југозападната страна на Водно, над населбата Црниче, се наоѓа едно возвишение, Ритче, познато како Марково Крувче. Ова излетничко место на љубителите на пешачењето последниве години стана објект кој детаљно се проучува од историчарите и археолозите. Имено, тука е пронајдена населба Тврдина со импозантни димензии што се протега на 5 хектари, а е оградена со трикратен одбранбен зид, на кој се наоѓаат остатоци од речиси 45 гули. Внатре во населбата се гледаат добро зачувани два огромни резервоара, кои собираат над 2 милиони литри вода, што овозможувало населбата да издржи долго време разни обседи и други опасности. Всушност се предпоставува дека незината основна цел во близината на Скопје била да овозможи заштита на видните скопјани од тоа време, при ситуации кога градот бил загрозен од разни воени походи и обсади или пак при многу честите тогашни епидемии на разни заразни болести, пред се на чумата. Сето тоа значи дека таа населба била составен дел на Скопје и представувала еден вид град скривница, град карантин, кој можел да живее долго време самостојно, бидејќи во себе ги имал сите структури на еден град. Тука, покрај раскошни куќи и дворци, се пронајдени и работилници од најразличен вид. Сето тоа упатува дека тој бил постојано населен и подготвен да заживее со полн интензитет во периоди кога Скопје е загрозено или уништено, што во периодот од 6. до 13. век не било ретко. Овој многу интересен дел од историјата на Скопје и воопшто на овој дел на Балканот е предмет на систематско проучување, кое се спроведува со голема стрпливост и љубов од страна на Музеот на град Скопје и Филозофскиот факултет, група археологија и историја на уметноста. Емисијата е снимена во период од 2 години и ги презентира откритијата што се направени во 1977 и 1979 година. А податоци и појаснения ќе ни дадат вишиот кустос во Музеот на град Скопје Нада Никулска и професор доктор Иван Микулчич од Филозофскиот факултет во Скопје. Како прво, интересно е да се дознае името на оваа населба. Пишани податоци за локалитетов немаме. Меѓутоа, единствен помен за локалитетов, тоа е во повелбата на крал Милутин. Тогаш кога Милутин ги одредува крајните граници на имотите на Горга Скопски, вика дека имотите на Горга Скопски се завршуваат како крајна граница над, на градот Црниче. Тоа значи дека овој локалитет, овој град, точно во времето на 1300 година, бил познат како град Црниче. Секако дека и населбата што имаме долу како Црниче, тоа е сушност името што го носи поради градот Црниче. Ние сакавме да ги запознаеме и нашите раководители во градот. За локалитетот, податоци за локалитетот и за значење на истиот, ние го известивме и председателот на собранието, Методи Антов, така да тој покажа голем интерес за локалитетот и би влегол во програмата на Водно, бидејќи Водно е рекреативен центар, така што овој дел би бил како еден културно-историски дел од рекреативниот центар на Водно. Се предвидуваат, барем по искажувањата, да се направи патот до самиот локалитет, а понатаму резултатите кои што ќе довајгат, може би ќе доведат уште во, ќе доведат до тоа да веќе локалитетот биде посетуван многу повеќе и да биде уште популаризиран од она што всушност самиот тој го има. Овие урнатини за археологијата представуваат културни слоеви. Тие слоеви потекнуваат од различни времиња и преку нив секој археолог се обидува да заклучи од кои времиња потекнува еден објект, колку време тие објекти биле во употреба, на кој начин завршиле, колку пати е обновуван животот на едно место,
а карактерот на наодите во секој одделен слој зборува за одредена епоха, нејзиното време, намената на еден објект и се од друго што може да се извлече преку подвижните наоди. Пред нас имаме неколку веќе напола откопани слоеви. Најгорниот слој, симнате од него површинскиот слој на хумус и вегетација, овој слој се состои од големи камења. Тие камења лежат без ред, паднати надолу, делумно, со нив се појавува и малтер. Према досегашната ситуација, заклучуваме дека овие камења потекнуваат од челото на соседната челна триаголна кула. Камењата паднале на нешто. Тие паднале на ова нивелета. Сушност тоа е за нас стратиграфски ниво број 1. Тоа е последно ниво од животот на ова место. После тоа нема повеќе живот. А карактерот на овие камења, на земјата полна со горетини, пепел, животински коски, искршени керамиди од кров, кажуваат дека завршетокот на животот бил бурен и дека по еден пожар и по уништувањето на објектите на ова место престанува и секој живот. Подот 1, односно нивото 1, лежи на нешто подолу, пониско ниво, тоа е значи ниво број 2, стратиграфски. Ова ниво се прати извонредно точно, јасно, на цела ова површина. На места ова ниво било покриено со настрешници, со полуотворени објекти. На тие места тоа ниво веќе носи назив под. Врз подот 2 беа најдени последните денови доста животински коски, парчиња од садова керамика, обична и луксузна, глеѓосана, византиска, кои представувале тогашен луксузен инвентар во некоја подобра куќа. Подот, односно нивото 2, лежи врз еден насип. Овој насип е во горна партија компактен. Подолу во овој насип се појавуваат големи камења. Заедно со камењата имаме повторно кровни керамиди, тегуле, имбричес. Под овој слој на повторно едно уривање, многу постаро, но оно горно, се појавува веќе нова нивелета, подот 3. Према истражувањата од минатата година, очекуваме под третиот под да се појави и четвртиот и петиот под. И на ова страна ја имаме истата стратиграфија. Првиот слој на големи камења, шут, уривање. Потоа првото ниво. Во него имаме дупки, длабнатини, јами, делумно од гранатите од Прва светска војна, делумно од истовремените укопи од тоа време. Под нивото 1 е веќе откопано ниво 2. Многу подобро со запазен под. Овој под има делумно и една кошулица од малтер. Сушност тоа се остатоци граѓевински материјал при градењето на некои пропратни објекти кои по завршетокот на работите беа фрлени на подот и на тој начин подот бил зацврстен. Тука уште поубаво гледаме како се формира еден слој. Сушност од 12-тиот век надолу треба да слеземе некаде во раниот 7-ми век, не дели една голема катастрофа. Повторно еден голем слој на уривање, паднати камења од зидот, паднати кровни керамиди и под него очекуваме исто и на ова место да се појави подот 3, кој веќе припаѓа на една многу постара епоха, према досегашните наоди датиран од самиот крај на 6 век и во раниот 7 век. Тука внимателно се испитува секој сантиметар земја. Внимателно се лупи слој по слој земја, зашто тие, за археологот, се неотворени страници на историјата, кои му овозможуваат да го реконструира временскиот период од 700-тините поминати години. Со истражувањата на западното чело на Акрополата, ги добивме подните нивоа 4 и 5. Всушност,
Овие културни слоеви дадоја уште подредена представа за животот на градот и за неговото континуирано живење. Се добива една целост во хронологијата на живење. Така да ние можеме сега многу јасно да го осознаеме тој период кој што ни почнува од доаѓањето на Словените до конечното крајно живење на градот некаде 13. 14. век. Всушност, материјалните остатоци, наодите кои што ги имаме таму, најодредено ни зборуваат за тој живот горе на градот. Во горните нивоа, прво и второ, ние всушност ги имаме оној живот од зрело-византиски словенски период. На тој период би припаѓале фрагменти од гледосана керамика, трпезна чинија, кои што се карактеристични за овој период од живење на локалитетот. Натаму имаме присуството, значи, на Словените и на аварите го имаме и со оваа противоклопна стрела која што ја имаме тука. Натаму дека аварите на вистина тука биле, тоа е и доказ на оваа парагнатида, која што е дел од шлем, а била носена од секако аварски некој војсководач. Дека Словените тука биле во тој период е присуството и на овие црепни, карактеристични за животот на Словените. Имаме повеќе видови од погруби до посавршени. Исто така, овој период го карактеризират и покривни тегули, кои што се на две води, имбрекси. Ваков тип на тегули ние имаме споредбено, имаме горе на Калетово Скопје, имаме во Варош, во Прилеп, имаме во Охрид. А исто така во овој слој се карактеризират и бројна грнчарија од повеќе типови и видови. Подолните слоеви, сушно слоевите 3, 4 и 5, веќе го карактеризира онај доцно-антички период. Тука веќе имаме ние типови на клучеви, затоа што на тој простор каде што се најдени клучевите, тоа се гледа дека било една зграда која што и имаме остатоци од повеќе столбови каде што биле всушност тие врати и тие типови на клучеви кои што биле за отварање на тие брави. На тој слој припаѓа и еден звонец. Всушност, тој е најден во непосредна близина на степеништето кое што водело горе на самиот бедем и кое што веројатно имало своја одредена намена. На овој подолниот слој припаѓа и една многу интересна фибула. Тој е од долноподунавски словенски тип со подвиена нога. На тој период исто така имаме и садова керамика, тоа е фрагмент, тоа беа фрагменти од една амфора која што на во текот на неколкуте ископувања кои што беа, ние успеавме да ги тоа собериме и на крај да имаме оваа форма тука веќе добиена како таа изгледа. Исто така тоа се видови на друга садова керамика која што ја има во изобилство. Натаму имаме поголеми чупови, односно садовна керамика од тој најдолен слој. Точно, значи, на целиот овој период ние, преку предметите ние можеме да зборуваме за тој живот на локалитетот Маркови Пул или Црниче. Предметите што ги имаме и уште подредено ни зборуваат за тоа, за таа доцна антика, тоа се монети на Јустинијан. Понатаму имаме монети на Јустин II
Софија. Предмети кои што зборуваат на висина за еден развиен живот во овој дел на водно, кој што се оформил и развил на таа доминантна позиција. Пред 15-тина години со булдожер беа избраздани длабоки бразди за пошумување на овој дел на водно. Тогаш искочеа на површина делови од темели, камење и поведени од тие остатоци, фатихме да го расчистиме и овој терен. Минатата година е очистен најголем дел од површината и пред нашите очи излезе основа на еден средновековен дворец. Објектите од нашето средновековно минато, од профан карактер, се извонредно ретки, речи си непознати. Ние знаеме за голем број цркви, меѓутоа како живееле луѓето, пред се и оние богати како живееле, не знаеме речи си ништо. Неколку помени од средновековните повелби, тоа е се. Знаеме дека постојат палати, дека постојат дворци, дека се до крајот на 13-тиот и уште и во 14-тиот век палатите се градат од дрво, а каменот сосем ретко наоѓа примена за профана, во профаната архитектура. Цела градјевина била покриена со покривни тегули и имбрекси. Овие носат карактеристични комненовски обележи. Тоа е пак еден сигурен елемент за датирање. Најповеќе не импресионира основата на овој објект. Од западната страна, од највисокиот дел на цитаделата, теренот се спушта до еден голем трем. Тој трем е долг околу 24 метра, бил отворен со својата предна страна кон запад, веројатно носел, имал дрвени столбови и горе носел чардак. На средниот дел се наоѓа широка влезна порта, двокрилна, низ која се влегува во оваа голема просторија, 10-80 метра на 7 метра ширина, веројатно една трпезарија. Тоа е веќе еден вообичаен елемент кај сите вакви објекти од античкиот период до најново време. Триклиниум, трпезарија, сала за прием, за ручавање, за одржување на банкети, за обштествен и политички живот во тоа време. Бочно, една помала просторија во врска со ова, и потоа на северниот крај мала, нешто помала, веројатно кујна и остава врска со трпезаријата. Према неколкуте елементи на ова градба, пред се према ширината на зидовите, околу 80 и над 80 сантима, потоа многу невообичаено длабок темел во јужниот и југоисточен дел, кој оди до 2 метра и 60 сантима под нивото на подот, ние заклучуваме дека ова градба имала веројатно еден кат, а може би и два. Затоа зборува и целата диспозиција на градбата, поставена на изразито не рамен терен, непогоден за таква изведба, меѓутоа со големи насипувања и големи подзидувања постигната е цела должина, значи една голема нивелета. Како интересен елемент во зидовите се трагите од големи дрвени бичени греди, кои како серклаж ја опфаќале целата зграда, односно секоја просторија одделно. Трагите од овие греди се протегат и од внатрешната и надворешната страна во зидната маса и тие ни зборуваат за старата средновековна традиција, по која сите градви и мали и големи од профан карактер биле градени пред се од дрво. Во овој случај, кога луѓето веќе преминале оваква една порепрезентативна изведба, гледаме дека не можеле да се ослободат сосем од дрво, туку остават овие серклажни венци и во зидната маса. Интересен е исто така и влезот, односно прагот на влезот, каде се гледат убаво трагите од двете греди, од надворешната и надворешната страна. На горната тераса лежело
лежел акрополата на градот. Ова е незината источна фасада, свртена кон средната тераса, зајакната е со силен одрамбен бедем. Бедемот е зајакнат со низа четвртести кули и ова е в сушност последно упориште на градот во случај кога и долната и средната тераса ќе паднат на непријателот во раце. Зад нас веќе започнуваат големите цистерни, а во овој момент откопуваме една од четвртестите кули на источниот зид. Кулите се градени во времето на градењето на целиот град, некаде околу средината на 6-тиот век. Кулите биле добро запазени се до полниот среден век, кога биле обновени и користени повторно во слопот на градот Црнче. За ова зборуваат изразито најдените археолошки предмети, грнчарија, метални производи, покривни тегули и друго. Со овие скупување по прв пат констатиравме и како изгледала кулата горе. Изгледа дека ова кула пред нас завршувала со свод или може би купола. Од внатре каменот, бигор камен, лесен, конструктивно лесен, бил покриен со два слоја малтер, еден хидростатен со црвена толчена тула и потоа еден бел слој кој одгоре мазнет и боен. Интересни се остатоците од сина боја кои кажува дека куполата била, значи, боена како небескиот свод. Треба да кажеме дека ова позиција од рано византиско време повторно е користена од обновената византиска управа, а може би и пред тоа веќе од времето на царот Самуил, како мала утврдена позиција во рамките на градот Скопје. Во текот на 13-тиот век тука стои град Црнче. Археолошките наоди укажуваат на континуум на живот од доцниот 11-ти век па до во 13-тиот век. Значењето на овој рановизантиски град, оформен горе како нова урбана форма за заштита од навлегувањето на аварите и словените, а потоа развиен во византиско-словенски град. Ево тоа што тој ни дава податоци за периодот преку 1000 години, што чинеше сушност еден прекин во историскиот развиток на Скопје. Во меѓувреме, некаде од втората половина на 9-тиот, раниот 10-ти век, животот на Кале долу се развива и се развива во старо средновековно Скопје, за кое што имаме бројни пишани и материјални остатоци. Меѓутоа, Црнче и натаму живее. Дека животот се развива и во 11-тиот, 12-тиот, 13-тиот, па се до 14-тиот век, подкрепан е и откријаниот дворец, кој што споменавме да е да бил планинска резиденција секако на управниците на Скопје. Споменато е дека тоа бил дворец со огромна димензија, димензиите се веќе искажани, и за тоа дека може би и бил и на два ката, ни потврдуваат откријаните тегули кои што ги имаме на подовите од овој дворец. Натамошните истражувања на локалитетот, особено на зидот што е дели акрополата од средната тераса и културните слоеви тука најдени, исто така потврдува дека животот се одвивел во зрелиот среден век. Тоа го потврдуваат и истражувањата кои што беа и во кулите. Што се однесува до прашањето за натамошно истражување на локалитетот, тоа ќе зависи од можноста на заедницата за вложување на достатни средства за натамошно истражување и
ono najvažno, za konzerviranje na se ona što je istraženo, za da može objektot da bidi dovoljno prezentiran na građanite i vklopen vo naše to svakodnevno kulturno življenje. Ova naselba, koja je bila sostaven del od srednovekovnoto Skopje, živela celi 700 godini i vo teškite vremenje za gradot, koga to je bil razurnuvan i uništuvan, го продолжувала континуитетот на неговото постоење и била негов феникс, кога тој пак заживувал од својот пепел. Со тоа, Чарнче во историјата на градот ке заземе исклучително место, поради тоа што овозможило градот Скопје веќе 1984 година да слави 1900 години од своето континуирано непрекинато постоење, што го бројува во најстарите градови на Европа. Град кој цели 19 века упорно и жилаво живее на овие ветрометини, пркосејќи им елементарните непогоди, човечките пустошења и болестите.